12 фирми од источниот регион се меѓу 100-те најголеми извозници во државата, стои во последната едиција на Капитал. 12-те најголеми се следните фирми: САСА од Македонска Каменица, Бучим Радовиш, ТАП МАК и Индо Минерали од Пробиштип, МАК Прогрес, Зона Трико и Тондах Македонија од Виница, Јагја Мезлер, Луна Комерц Европа и Ферматекс Штип и Дик Фагус од Пехчево. Едицијата не го потенцира вкупно извезеното, но највисокото четврто и пето место се САСА и Бучим, останатите се помеѓу 20-тото и 98-то место, а заедничкиот извозен раст на сите им е 3,1%. Источниот регион има околу 7500 фирми со близу 77.000 вработени. Процентуално колку фирмите од регионот учествуваат во извозот на државата податок нема, но јасно е дека суштината овде ја прават САСА и Бучим. Колку е добро економијата да се потпира на само неколку фирми. Економија ќе биде многу, многу постабилна и нејзиниот успех на подолг рок ќе биде подобар доколку економијата се потпира на поголем број на компании кои што се извозно ориентирани. На тој начин фактички флуктуацијата на економијата на различните пазари ќе ни овозможи една стабилност во економскиот раст, а и во доброто функционирање на самите компании кои што ќе бидат извозно ориентирани. Ова само потврдува дека зајакнување на производството е итно потребно, исто како и негово преструктуирање. Сигурно дека, нели, на тоа прашање кое е најпрвичното нешто кое што треба да се подобри економијата е зголемувањето на извозот. Прво и основно прашање на кое што самата економија треба да одговори со тоа што производните капацитети би се зајакнале со многу подобра индустриализација на самите, значи индустриски капацитети кои што ќе имаат висока додадена вредност на производот, кој што ќе биде добар и таму каде што ќе извезуваме и за нас како економија, како македонска економија. Колку е тоа можно е прашање, но статистички лани Македонија имаше трет најголем економски раст во Европа, нешто што реално не го почувствувале ниту граѓаните, ниту домашните фирми.